Вчера имав една дискусија во која што се обидов најмногу да се задржам на амандманот 33, иако опфатив и други елементи поврзани со амандманот 34. Во таа смисла не би сакал да се повторувам, нити да оптеретувам премногу временски дебатата денеска. Споменав дека во преамбулата има на две места името Македонија кое што се става во историски и политички контекст, но оставам тоа на вчерашната дискусија која што имавме со претседателот на владата. Јас спомнав вчера, многу од граѓаните на Република Македонија не се среќни со овој процес. Дел се и револтирани, има високо ниво на негативна енергија визави овој процес. Она што јас во моите дискусии се обидувам да го направам е овие предлози на владата да бидат помалку лоши, односно да дадам можност владата на некој начин да обезбеди колку што е можно поширока, не во парламентот, повеќе бројките во парламентот и не се важни, не во парламентот, туку поширока прифатливост во целокупноста на нашето општество, визави крајната цел која што имаме, а тоа е членството во НАТО и во Европската Унија. Оттука, дозволете ми во делот со преамбулата да дадам три предлози, конкретни и јасни. Инспирација за моите предлози е додавањето на Охридскиот рамковен договор како акт кој што го набројуваме во актите кои што значат нешто за создавањето на нашата држава и начинот на кој што функционира. Јас имам искрена дилема дали треба да стои по име Охридскиот рамковен договор, но донекаде го прифаќам образложението од премиерот дека практично целиот Охридски рамковен договор е дел од Уставот, само името на Охридскиот рамковен договор го немало досега и тоа ми изгледа на логично образложение. Но би сакал да споменам дека има уште три правни документи кои што треба да бидат дел од преамбулата на македонската држава. Првиот правен документ кој што може да носи наслов Устав, или поточно историски, нашата историографија го класифицира како воен устав, е издаден 1878 година во добро познатото Македонско кресненско востание. Тој е воен устав кој што има над 210 члена, во кои што се регулираат сите уставно-правни прашања на желбата да се создаде македонска држава. Документот се вика, да не сгрешам, Правила на Македонскиот востанички комитет. 1878 година. Тоа е востание предводено од еден епископ Натанаел, Димитар Поп Ѓоргиев Беровски, дедо Илјо Малешевски и така натака и така натака. Но овој документ во себе ги утврдува, како што реков, државно-правниот концепт на идната македонска држава и со најголема прецизност ги утврдува нејзините нужни атрибути. Има карактер на воен устав, но во овој документ се разработени и меѓунационалните односи во идната македонска држава, разработени се односите со соседните народи, спомнати се поименично Бугарите, Грците, Кнежеството Србија и Албанците. И тоа воглавном, ќе ви прочитам и некои делови, воглавном во многу позитивен дух спрема сите четири соседни народи, но се разработуваат и социјални карактеристики како аграрна реформа, поделба на земјата и така натака и така натака. Што е суштински? Суштински за мене, спомнувањето на овој документ е потребата македонскиот народ да има чувство дека има корен. Со сите овие промени кои што ни се случуваат во Уставот сега, но објективно и со сите промени кои што ни се случуваа со Уставот во минатите десетина, 15 години, македонскиот народ постојано го има своето чувство дека нешто губи. Мислам дека владата во следниот период на расправа, на јавна расправа, треба да го земе во предвид многу сериозно овој документ. Има неколку професори од Правниот факултет кои што се експерти токму на оваа тема. Зборам за македонското крсненско востание и за овој државно-правен документ. Има различни толкувања околу тој, но мислам дека внесувањето во Уставот на Република Македонија, односно во преамбулата, ќе даде малку подлабок корен, кој што не е невистински, не е лажен, не е измислен, не е фанатичен, туку токму има уставно-правен карактер.